Значи, Сепак вака, е во кажете ми преза. која реформа е спроведена? Дали имаме реформа на судството во овие две полуе? Имаме спроведена реформа во судството? Не. Имаме ли реформа во јавната администрација? Не. Имаме ли реформа во образованието? Не. Имаме ли реформа во здравството? Не. Имаме ли реформа во економијата, освен првичното обведување на рамниот данок, што го направи во првиот месец по изборите на владата?